Дане, биќе во собрание влезен законот за зелената такса, поскратена постапка, но се уште не е распределен по комисија и една седница, ќе треба да се утврди потребата од негово донесување, но опозицијата, значи и ВМРО ДПМН и Алијанси Алтернатива најавуваат дека ќе го блокираат овој закон, велат дека не е всушност еколошка мерка, туку за враќање на долгови кои што биле направени во времето на СДСМ. Што вие како владеачка гарнитура ќе направите? Ова е најава за нова блокада. Добро, навистина и мене, но и граѓаните би ме изненадило ако ВМРО ДПМН нешто не блокира во рамки на собрание. Така да сите сме свесни, можеме да го видиме со законот во собраниска процедура, станува збор за еколошка такса кој што преку кој што државата ќе прибере речиси 60 милиони евра кои што ќе бидат инвестирани во еколошки инвестиции, во поздрава животна средина и навистина не гледам зошто би имале тука против ВМРО ДПМН, но како што кажав, тие ги блокираа шесте економски пакети на мерки наменети за ковид кризата, за граѓаните поддршката, го блокираат и бойкотираат законот за изградба на нов клинички центар, блокираат и низа други закони преку кои што граѓаните би добиле некаков бенефит. Така да не ме зачудува воопшто најавата за блокада и на едно такво решение. Нека продолжат слободно ВМРО ДПМН да блокираат и да бойкотираат. Единствено нешто кое што може да го порачаме, баш таквиот бойкот и блокади ги држи и ќе ги држи уште долго ВМРО ДПМН затворени и изолирани во Белата палата. Но ако има илјадници амандмани, законот нема да може да се донесе. Што ќе направите? Секако останува да видиме, согласно процедурите, согласно деловникот, да се отвори законот во рамки на комисијата. Не е проблем ние да разговараме, ќе потврдам и ќе повторам уште еднаш дека станува збор за закон преку кој што државата ќе земе 60 милиони евра наменети за инвестиции во екологијата, во животната средина. Тоа е бенефит за државата, но тоа е бенефит за граѓаните. Ќе повикам уште еднаш на разум кај ВМРО ДПМН, јас сакам да верувам на вистина дека во пратеничката група на ВМРО ДПМН има пратеници кои што размислуваат барем малку за граѓаните и за државата и ќе сторам се за да ги охрабрам таквите поединци во ВМРО ДПМН да дадат поддршка на овој закон.